Како што информира Државниот испитен центар, во текот на вчерашниот ден беа објавени резултатите од екстерното тестирање за матурантите од двете средни училишта во општина Кочани. Во средното општинско училиште Лјупче Сантов полагаа вкупно 195 ученика по 2 предмети и полагањето заврши успешно, информираше директорот Доне Донев. Средната оцена од екстерната проверка на знаењата е многу добар, 4. Оваа година во нашето училиште имаме најголемата оценка од екстерното оценење, од тестирање. Оценката е 4. Или по бројки имаме 158 петки, 95 четворки, 93 тројки, 26 двојки и 17 единици, што значи една бројка за респект, за почитување. Тече рокот за поднесување на приговори, досега се поднесени само 5 приговори, а мислиме до крајот на истекот на рокот ќе бидат поднесени сите приговори кои што ученици сметат дека и се засегнати со нивните оценки. Во средното општинско училиште Гоше Викентиев полагаа вкупно 197 ученика. Двајца ученика поради здравствени причини не се појавија на полагањето и за нив ќе се организира дополнителен термин, изјави директорот Димче Сребренов. Во училиштето со Гоше Викентиев успешно заврши екстерната проверка на знаењето на учениците. Веќе на вчерашниот ден на 7 беа објавени резултатите на влезот во училиштето. Учениците ги споредуваат оценките и успехот кој го имат постигнато на екстерното тестирање. Веќе од вчерашниот ден, во текот на денешниот и утре до 9 трае рокот за приговори од страна на учениците. Приговорите се поднасат до Комисијата за екстерна проверка на знаењето на учениците. Може да направат увид во своите тестови и доколку има оправдана забелешка, истиот приговор се поднесува до Државниот испитен центар. Значи утре до 15 часот е рокот за поднесување на приговори. Од вкупниот број на ученици имавме само 2 очни ученици кои здравствено имат проблеми и отсуствува едниот ученик на по 2 предмета и еден ученик само по еден предмет. Значи од 199, 197 ученика успешно ја завршија проверката. Екстерната проверка на знаењето се спроведе во сите средни училишта во државата во периодот од 30 јануари до 3 февруари. Учениците навреме беа информирани по кои предмети ќе полагаат и се заврши во најдобар ред без никакви технички проблеми.